Конечно, трета среќа во дуелите со израелците. По двата болни пораза пред 10 и пред 2 години на Евробаскетот во Полска, прв триумф во меѓусебните пресметки со непријатниот ривал, со кој македонските кошаркари значително се доближија до втората фаза на елитниот континентален собир. Честитки за нив за тоа што за 24 часа ја поправија својата игра и тоа издржувајќи исклучително непријатната атмосфера создадена по загубениот надпревар со Грција. Но денеска кренавме неколку елементи. Имавме подобар скок, парировавме според поените во рекетот, го затворивме нашиот и дозволивме само 6 коша од втора шанса. Без оглед што шутиравме со 28% реализација за линијата, погодивме кога требаше, посебно на почетокот, го отстранивме притисокот и со исклучок на еден мал период во втората четвртина, постојано го диктиравме резултатот. Селекторот Арсич користеше 9 кошаркари во ротацијата и секогаш некој од нив беше лидер на паркетот. Прво Антич, потоа Мејци и Самарџиски, па Гечевски и Соколов. Од 31 кош против Хрватска, го донесовме Илјаху на скромни 12, па со Халперин и со Бурштајн, израелците не можеа да не совладаат, иако повторно влеговме во неизвестен крај. А се чинеше дека се заврши поволно за нас во 33-та минута, кога поведовме со 9 поени, 66-57, но израелците се вратија и повторно игравме по жица. На еден кош позитива на 13 секунди до сирената, Антич се избори за фаул, потоа Соколов украде топка и Македонија победи. Антич со 19 поени се вгради во неа, Меси со 15, Гечевски со 9, Самарџиски и Ристе Стефанов со по 8. 45-те коша на израелските звезди Бурштајн и Халперин неа попречија радоста на 500 црвено-жолти навивачи во арена. Сега само чудо може да не спречи да бидеме меѓу 12-те во Европа. Неповолната опција е малку веројатна. Грција да загуби две средби, а ние утре да не ја победиме Хрватска, па да се направи круг меѓу Израел, Грција и Македонија. Добрата варијанта за нас е грците да победат и во вечерашниот превар со Хрватска, па ние утре со истиот противник да решаваме не за вториот сегмент на Европското првенство, туку за тоа кој ќе оди во него со 2 бода.